За линијата Супер Дюк и неговата надградба Ер Ево за следната година КТМ направи модификации. За оваа прилика зголемена е кубатурата на 1350 кубни сантиметри. Моторот сега ќе произведува 190 коњски сили при 10.000 вртежи во минута. Машината, која сѐ уште не се означува како 1390 Супер Дюк, го достигнува својот максимален вртежен момент од 145 њутон метри при 8000 вртежи во минута. Овие модификации произведоа 10 коњски сили и 5 њутон метри повеќе од претходно. Во исто време, Супер Дюк Ер е полесен. Визуелно доминира целосно новата лед единица на предните светла, поткрепувајќи ја маркетиншката репутација на Супер Дюк како ѕверот. Светлото автоматски се прилагодува на околината и има функција следење до дома.